Државната изборна комисија синоќа ги разгледа кандидатските листи за претстојните парламентарни избори, а на дел од коалициите и партиите им даде рок од 48 часа за да ги отстранат констатираните недостатоци. Дел од недостатоците се однесуваат на достава на трансакциска сметка за изборна кампања, уверение за неосуденост, изјави и копии од лични карти на кандидатите. Најголемиот број забелешки беа за листата на Социјалдемократската партија на Македонија, која достави листа со имиња слични со кандидатите на другите партии. Жребувањето за редоследот на кандидатските листи за претстојните парламентарни избори треба да се одржи на 20 ноември. До утврдениот рок до ДИК доставија кандидатски листи Коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, опозицијската коалиција предводена од СДСМ, Коалицијата за промени и правда, Коалицијата ВМРО за Македонија и Коалицијата Алијанса за Албанците, која сочинуваат Движењето за реформи ДПА, Унитети и НДР, како и партиите ДУИ, ДПА, ПДП, ЛП, Левица, СДПМ и БЕСА и НДМ.